Најавене назад во студио, како што кажавме, малку реклами да здивнеме и да смириме, бидејќи тука навистина имаше многу смеење. Јас мислам дека само што ќе почнеме со фотографиите, пак ќе најдеме некоја тема и бидејќи Тони ни е доста расположен во елементот како и секогаш, но и докторката и Весна секако навистина многу убаво друштво. Денеска ќе кажам собравме, ајде под наводници. Ќе одиме со фотографиите, ако може да почнеме со фотографиите на Весна кои што ги имаме за денеска, па потоа ќе ги коментираме. Ајде. Може, ајде. Може. Весна, како гледате, коментирајте си каде сте, што правите, ако има други луѓе, кои се тие и така натаму. Да, ова е пред парламентот во Букурешт, најголемата административна зграда во Европа, втора во светот, каде што одам со македонски туристи. Така. Како придружник. Како реагираат? Па некои веќе се информирани, меѓутоа стварно кога ќе оди, јас прв пат кога ја видов е огромна, нешто грандиозно. А сум била и внатре, исто со група. Луксус, меѓутоа многу ладно делува. Има огромни лустери по неколку, по 4-5 тона тешки, се уште се користи дел од зградата. Голем дел од зградата воопшто никогаш не била ни во функција. Премногу голем трошок направен и прашање дали некојаш ќе се врати таа инвестиција. Како се грижат за тие нешта? Јас кога одам во странство, прво тоа гледам затоа што за жал кај нас многу нешта не се одржуваат, не се чуваат, се уништуваат. И прво нешто кога одам во странство тоа гледам. Парламентот и општо Романија е многу средена, многу чиста земја, посебно по малите градови, па и Букурешт, иако е милионски голем град. Посебно таму каде што се туристите, се дури така инстаграмџиско, се сакате да сликате, многу луѓе, убава атмосфера. Навистина и туристите се пријатно изненадени. И сите коментираат, ле колку е чисто, види ѓубре не можеш да видиш. Да. Затоа прашав кој првиот коментар од македонските туристи. Добро, одиме следната. Да, ова исто во Романија, мојот омилен град Брашов и Црната црква во позадина. Исто како дел од турата, а ова е сликано од Црната кула, која што е како видиковец на градот. Брашов е, јас го викам македонскиот Битола, затоа што е многу се чува на архитектурата. Ова е од последното патување во Италија, каде што јас работав, а дојде и моето семејство да се шета. Ете го вашето обоведство. И тоа е навистина многу интересно искуство и за мене и за целата група. Значи, така, опуштено. Фамилиарно, со цела група. Во Италија, да, ова е Алберобело, троли куќите во позадина. Ево, тука сум со групата, исто во Романија, во Брашов. Македонска група е, мислам, да. Пошто некојаш одам и со странци, со азијати посебно. Ова е во Карлови Вари, исто градче, магично градче, многу ми се допадна. И на сите ни се допадна. Штета што бевме во зима, беше ладно, многу ладно, па моравме на секој извор да застанеме да пробаме од водата. Општо, тоа патување исто беше после Нова година, заедно со децата. Вон сезона гледаме што повеќе да патуваме, затоа што во сезона сме презафатени. Јас и сопругот, децата се слободни, меѓутоа среќа ако успееме до на море да појдеме неколку дена. Таква ни е работата. Ова исто од Прага. Црквата која што е во рамките на замокот. Кој сопругот Рипа? Да. Тоа тешко да се натера. Обично така не сакаат многу машките. Да, малку синот обично знае да се побуни за сликање, меѓутоа беше и тој расположен. И морам да кажам дека ова патување на него најмногу ме остави впечаток храната. Значи гулашот и други специјалитети кои што ги пробавме. И сака да патуваат и децата. Значи од мали ги научивме, често добивам коментар, имаш ти среќа, децата ти се мирни, патуваат, да, ама не биле секогаш мирни. Се научиле и ден денес знаат да се искараат и слично. Меѓутоа, она што сум среќна е што сакаат да патуваат и да истражуваат. И ова исто, бевме на бродска тура, тоа ми беше и соработка преку Инстаграм, со ручек, со музика, локална, преубаво искуство, нешто што навистина треба се проба, да се види кога сте во Прага. Супер. Ова е во Македонија, во Кратово, во Кочани. Во Кочани. Да, споменикот на слободата. Место кое што јас го имав видено на интернет, никогаш претходно не сум била, па ова есен бевме. И па имам и рил со дрон, навистина
преубаво место и баш ми е мило што е реставриран споменикот и мозаиците, затоа што претходно како што видов слики беа со графити оштетени, а сега да се надаваме ќе дојдат подобри времиња кога навистина ќе се користи како некогаш што се користел за културни настани Дај Боже. и голема посетеност. Да, ова е Преубава фотографија. Да, во Црна Гора, Скадарско езеро, на црногорската страна, исто со работка од Инстаграм, каде што бевме со чамец, значи видеото го нареков Амазон на Балканот. Буквално. Сликава е феноменално. Значи нова слика не се гледа тоа, меѓутоа има лотус, има таква природа, буквално како во некоја џунгла да сте. Неголемо езеро е на Балканот. Охридско езеро е најстаро во Европа и трето најстаро во светот, меѓутоа Скадарско е поголемо, само што не е толку длабоко и голем дел е како мучурище. И навистина овие бродски тури се преубаво искуство. Бевме ние всушност ето среде сезона до Албанија, на море малку па искомбиниравме да појдеме и таму, пошто веќе 2-3 години сакав да го видам ова место и преубаво испадна. Ете ви си исполнила желбата, баш убаво. Да. Ајде што никоја фотографија да погледнеме. Ова е од Германија, лани за Великден. Секогаш практикуваме пред сезона некаде да отпатуваме заедно со децата. Така ова година испадна јас да работам, меѓутоа сепак заедно да отпатуваме. А минатата година бевме Германија, всушност кај роднини бевме сместени, меѓутоа патувавме во околината, посетивме различни замоци, видовме и други места, а не знам дали знаете, меѓутоа Германија има 25.000 замоци. И мислам имам ставено, ќе дојде и друга слика. Се извинувам. Нема проблем. Да, ова кој град беше ова сега? Не ми текна, многу посетивме. Не. Имаме уште некоја фотографија. Важно во Германија. Да, исто и ова е во Германија. Ова е во Франкфурт, стариот дел. Фактички нов стар дел на градот. Баш типичната германска архитектура се гледа. Да, таа шталска архитектура. Да, да. И ова исто, ова е поглед веќе на новиот дел. Се гледа. На градот. Да, очигледно, да, со облакотерите. Да. Мене ова е еден од замоците. Повеќе искрено. Аха, да. Кога патувам, купувам и фустани за сликање, кои ми служат. Ретко ги носам. А се наоѓаат за сликање. Пример, ова го купив минатата година од Алберобело, претходно од Сицилија, па така се наоѓаат на други места. Ево нормално е слика од Македонија, Крушево со снег. Крушево секогаш ни така за бегство во зима, барем за викенд, мора да се појде барем еднаш во зимата. И било и кога се појде во годината, стварно има што да се прави. И со деца посебно е навистина идеален избор. Одлично, ве благодариме многу за овој убав колаж. И продолжиме со фотографиите на Тони. Тони малку не знае што подготвивме. Не знам. Во Париз. Ова е во Париз, лани за Великден, шеширчето си го купив таму. Исто како Весна со фустаните. Тука позната улица беше, дали е тука негде близу до тоа Шанзелизе или тука некаде, дали е до Мулен Ружот некаде, ама битно, тоа е. Битно е Париз. Париз, да. И на баш не памтам, на ова ја ставивме она од Едит Пиаф, Je ne regrette rien. Ова е од една серија која треба да излезе сега, се вика Сумпор, се сними лани и режисер е оној Милорад Миленковиќ што почина, трагачот што беше во Потера, режисерот, и ненадејно почина, не се надевам дека ќе го завршат проектот. Интересно искуство, ликот на Бодан Бугаринот. Овде прв пат играм бугарин. Историски затоа ја прифатив улогата, тој е еден од народите кои што не го имам ставено на листа на одиграни улоги. Па сега и тоа се случи. Да, и има тука интересна случка, но не е за утринска програма. За кај Миро е сигурно, за Воджи Карпев. Да, не е ни за кај Миро. Ова е од Народен пратеник, од новата представа во Македонскиот народен театар, во режија на Егон Савин и адаптација негова. Се игра на мала сцена, ако не сте ја гледали прво вас во студиото, ве поканувам, а потоа и гледачите. Народен пратеник од Бранислав Нушич со 5 лика. Ова е Александар Микич и го игра Јеврем Прокич, главниот лик. Јас сум Срета, тој локалниот мучкарош и преварант. Зошто? Така ми се заломи. И 75 минути трае представата. Има вечни реплики кои што Бранислав Нушич ги напишал пред 120 години
и до ден денеска вредат, ќе цитирам една, ти мислиш е време дека е тоа порано како што беше некогаш кога мрзиш некого го мрзиш до истрага, сега не е така, партиите се партнери во сите бизниси, ти читаш Симич Петрович, Симич со власта, Петрович со опозиција, па ај нека нема профит. Бујрум, повелете, погледнете интересно. Повелете, ве поканувам, ова е истата, само ова е друга сцена од истата представа. Народен баш со Микич пак. Пак со Микич, Микич ми е директен, со него имам. Ова е од Бранилац серијата, која оди на РТС. Као што гледате, овде мислам, да, го играм таткото на едно албанско семејство, кое што прекршува еден даден збор, ја прекршува бесата, и еден од синовите мора да плати со својот живот. Интересно, мислам дека веќе одеше оваа епизода. Втора сезона ми е во Бранилац, баш ми се допаѓа што сум таму, една од подрагите серии, затоа што се вистините случаи на Филота Фила и кажи го и Губерина, адвокат. Ова сме со мојот првенец Александар Михајловски, синот на мајка. Син на мајка во представата Ничија земја, која што се игра сега на 27 на 28 повторно. Тоа е оној познат филм Ничија земја на Дани Становиќ, оскаровецот од Босна. Прв пат играме заедно и како тоа беше чувството? Тоа сега и јас така. Чувството беше затоа што ја влета во оваа представа еден колега Николацевски кој што отиде во Америка, он отиде таму да живее и да работи. Требаше некој да го замени. Човекот да даде отказ, па даде отказ и некој мораше да го замени во представата и тоа бев јас. И така ни се погоди да играме со Александар, да имаме директни сцени. Инаку не кастирале со намера до сега режисерите. Углавном тоа зошто не кастирале било дека премногу сме личеле, така да. Па добро. Го гледаат како како се вика придобивка. Но сигурно сте горди. Да. Паулина Манов ја знаете која е? Ова е Лилјана од Тома филмот, жената, значи песната заради која што нели Тома ја пишува. Игравме во Камионџија. Ова е таа втора сезона на Камионџи или трета, мислам дека. Се појавувам во ликот на адвокатот. Паулина е прекрасен лик, позитивец и баш ми беше кејф и да снимам со неа и да се запознам со неа. Многу пријатна личност и јас ја викав Лилјана цело време, бидејќи едноставно дури ни ја не можев да премостам дека не е она Лилјана. Така да тоа е Паулина Манов. Ова ми е драмското студио. Ова се моите актери, моите глумци. Часовите ги држиме во Македонскиот народен театар. Ти ви благодарам за убавиот прилог. Ова е нешто што навистина ме опушта, нешто што ми ги полни батериите, работата со деца е преблагодарна работа, нешто што може да ве ресетира потполно и да ве врати на корените на фабричките подесувања. Има ли таленти, бидејќи рековте една генерација полека ќе оди во пензија, има кој да ве замени? Знаете како, јас стално тврдам дека не е тоа мој, јас сум го прочитал некаде, дека сите кога ќе се родиме сме две работи, спортисти и уметници. Спортисти затоа што не постои нешто што толку пати ќе падне и ќе стане и нема да се откажи и ќе научи да оди и ќе ја прекачи препреката. Денеска на 30 години да земете да спортувате, ќе се откажете. Во тој период не. И уметници зошто? Затоа што не постои таква фантазија која што може од една обична соба да направи друго место, подот да биде лава, зидовите така интересни, од моливче да направи оружје, шминка, било што да е. Значи таа фантазија што ја имаме, тоа докажува само дека се раѓаме како две работи, спортисти и уметници. Што ќе развиваме од тоа, потоа општеството треба да ни понуди, нели, и ние самите. Ова ми се помалиот син, тој со плачлива фаца, Максим Михајловски и Матео Михајловски, мојот внук. Многу интересен опис имаше на оваа фотографија. Ама нема да го кажеш. И ние сме такви познати по фаци, правење, еден мора да глуми у позадина. Тоа е помалиот син, а Матео е бисер кој што допрва ќе засјае и Максим заедно. Јас и Александар само треба да им го трасираме патчето, како се вика. Најубави моменти ми се, па од друга страна и овие. Овде, конечно јас сум некоја позната личност. И тоа со не било кој, со Џон Малковиќ. Овде беше
промоција, ако се сеќавате на оние филмски студија што Холивуд сакаше да ги прави во Македонија, што Македонија глатко ги одби и не ја интересираат Македонија такви работи. Не ја интересира Македонија ништо, но ние ќе си поразговараме. Одлична фотографија која ќе ми остане во спомен, мојата сопруга секако. Не е тоа сопругата на Џон Малковиќ. Ми беше чест да го запознам, човекот навистина дојде со една добра намера. Ова е таа фамозна 12-ка. Каква фотографија е ова, значи? Представата Кире Галевски, да го споменаме, мислам да не го изоставиме авторот. Не разбирам само зошто Ѓорѓи Јолевски се двои од другите. Вам улео. Извини, Ѓорѓи, мора вака. Не, прекрасна фотографија која на некој начин ја опишува атмосферата што ја се провлекува низ целата представа, но еве ќе ви оставам карти па да не збориме вака на памет. Дека не ни дале тука нас карти во Канал 5 се шегувам секако. Не, па тоа треба стварно вие од културна програма треба да се замислат. Имате такво нешто? Се шала. Они одиме со следната фотографија. Ќе го објасниме тој дел. Ова е завршената минатата година на нашето актерско студио. Обично секоја година имаме некоја завршна представа, приредба, што и да е да го заокружиме моментот. На малата сцена во Македонскиот народен театар, голема благодарност до Македонскиот, до мојата матична куќа што нели ни овозможува таму да бидеме. Оваа завршна среќа не може, просто солзи ми течеа тука. Да, верувам. Така, знам. И знаете како викаат, на среќата се сеќаваме секогаш на незините рушевини. Градоначалничката. Епа како? Добив награда на 13 ноември на град Скопје. Така. И ми ја вратиши лично градоначалничката, многу благодарно за тоа. Ме изненадија со наградава. Обично нели сум некој што така не е толку на тапет за тоа. Ми значи бидејќи нели како некој доказ дека сте учествувале 30 и нешто години во културата на еден град. А на тема награди добивте награда за животно дело Петре Прличко за 2024 година исто така. Да, и тоа во Велес. Во Велес, така, да. Една од исто од наградите која што така ми импонира заради името пред се, бидејќи Петре Прличко го доживувам како едно огромно име во македонскиот театар, посебно затоа што почнувале со театар кога овде немало такво нешто. Еден од пионерите е, нели, еден од носителите на театарската уметност во Македонија. Ова е во лифт, ние обожаваме во лифт да се сликаме. Кај еден не пропуштаме прилика затоа што има огледало и ова измама дека сме две фамилии. Оптичка измама. Убав е лифтот чист без кршено огледало, може да сликаме. Да, ова е лифтот кај Бетмен. Така да фала за лифтот Боби, да. Одличен. Тони, повелете и друг пат да ви избереме вака добри фотографии. Ти благодарам, Цеце, навистина. Фотографиите, немаш замерка. Мерси боку. Да, малку повеќе да дадеме акцент на вашата кариера, бидејќи во првиот дел и не зборувавме толку многу. Па да, она само зборува за себе. Добро, да видиме, докторка, што ни подготвивте вие, малку повеќе и за вашите хобија и надвор од вашата ординација. Ова фотографија е од последниот симпозиум што пред непол месец се одржуваше во Струга, во организација на Македонското педиатриско респираторно здружение и темите беа поврзани со новините во педиатриската пулмологија. Многу убав настан, дружење со колеги, нешто ново да се научи. Во хотел Дрим бевме сместени, еве доста од колегите гледате. Доктор Драгана Имел Марковска беше позади? Да. Поздрав и до неа. Може да ги свртите вашите монитори за оваа фотографија. Ние вака со главите. Така, ова се моите две принцези, внуци, уште така? кога беа бебиња, Калина и Георгина. Близначки, така? Близначки се, да, од синот Нека Димитар. се живи и здрави. Баш убави имиња. Да. Георгина се вика За по разлика дедо од некои Ѓоко. измислени во последно време што ставаат измислени имиња. Овие Дедо постојат. Ѓоко и Американски. и сватот Ѓоре, значи Георгина го доби името по двајцата дедовци. Калина е помала 2 минути од Георгина и тоа беше избор на синот Димитар и снаата Анче да биде Супер. Калина. Како убаво, браво. нели, Се македонско живее име. здрави. Да. Калинка. Еве сме тука, значи во семена атмосфера, синот Димитар, снаата Анче, двете близначките. Леле. Тука славиме роден ден на сладко. синот, може да ги видите бројките, 30 година. Да. Они беа уште бебиња. Да, имаме фотографија и од малку поголемки, да. Бебиња, неполна годинка.
Обично тортите, гледате, јас ги правам, Се гледа. ајде да не се фалам. Еве го Охрид, еве Несемено, сопругот Ѓоко и двете близначки. Тука сме на тука се бродот. пораснати Да, веќе. Да, многу. тука сме на бродот, правиме прошетка покрај крайбрежјето и ги учим уште од сега да ги знаат сите знаменитости на Охрид. Не сликаше возачот на бродот, што се вели. А, А браво. они браво за баба и дедо. дури и сака и да пробаат, па проба и да возат на бродот и оттаму имам фотографии. А едно време Георгина вели, Калина, пази кај возиш, вели, ќе се удриме со друг брод, а бродот беше на 100 метри далеку. Она е 2 минутки поголема и така малце се однесува, нели сме на две? сестра и да. Постара си е. Разлика си Ова е е разлика. Калина, ова е Калина. Тука се сликани во градинката пиколини, многу работат, верувајте, секојдневно имат активности, цртање, боење, пеење. Тоа им треба на децата. Да, децата се одмешана група, па знаат и нешто и на англиски да прозборат, на бугарски, на други јазици, на грчки. И тоа е богатство, знаете. Децата се сунгери, у првите 5-6 години најмногу се учат јазиците. Еве Георгина, тука се веќе поголеми, 4-5 години. Ние веќе годинава положивме приемен испит за прваче, браво. беа на тестирање во среќа. Јана Амос Комјенски. Браво. Го положија што велиме. Нови тестот. проблеми од септември, Да, значи. па веќе Ке имате првачи. многу земање, носења во училиште, тоа да се други знаете, да одврзија. се испланирате. Јас себе не се фалам дека сум добар градинар или одржувач на цвеќења. Еве моите омилени лимони, ви покажав еве една фотографија. Вика вас дома? Да. Сибирски е овој, докторка, или? Ние гевгеличаните мораме да имаме некое лимонче, мандарина, портокал, Ова е тоа кај нас домашен успева. македонски Да, лимон? македонски лимон, домашен, точно. Во дворот во Гевгели имам голем простор, па имаме засадено маслинки, имаме кајсија, може, јас праска, се мислев цреша, овде. круша. Имаме многу стебленца со мандарини. Успева, знаете, од цвеќења многу леандрите успеваат таму. Овие ми се на викендицата на Кожов, ја ги обожавам хортензиите, тоа ми се голема љубов. Браво. Гори ми е погодено времето, и хортензијата не сака многу жешко. А Кожов е некаде на 750 надморска висина, така да на нив точно ова Идеално. клима идеална им е. Да. Не мрзнат на зима, верувајте. Прекрасни се. Кога ќе процветаат, цветот стои Да, со многу убава боја. месеци. И дури цветот да пропадне, он стои се уште оформен, после ги кастриме, нели, на есен. Тука се синот и ќерката Марија. ќерката. Они работат во семејната фирма со сопругот, ние имаме наша семејна фирма за производство на зеленчук и овошја. Браво. Синот е и маркетинг менаџер, си има и собствена маркетинг агенција, се вика Perfect. Многу помага и во фирмата со, нели, со тато и со... А затоа ви викаат Инстаграм Така, профил да ви така. отворат, сега ми е појасно. Јас Штом тие не ја убедиле, Вие ние нема морате да шанс. имате, Ќе морам нешто да направам. Да, ќе морам. Леле, колку убаво. Еден од И сладкото моите омилени задоволство за рецепти, крај. Да, јас сум позната по тоа што правам доста торти, колачи, сладки. Требаше да ни донесете, докторка Мајде, следниот пат. Имате Бевте на тетрадка со патување. рецепти? Не, ние ќе дојдеме кај Тоа е вас. традиција. Ќе правиме и торта и цвеќињата да ги видиме, може? Милена ве организира. Не, јас се поканив сама. Јас ќе дојдам на снимањето. Ви благодариме многу за убавите фотографии. Имаме уште малку време, доволно за играта која што ја подготвивме за Само вас. да искористам оваа прилика да ја замолам лошата комшивка да ја врати книгата со рецепти на мајка ми со колачи. Јас ја имам пишувано од трето оделение до средно школа. Леле. Те молам врати. Весна повелете влечете. Не се тешки. Може само да го подадете садот на тамо. Интересно Ајде, се. Тони. Договорете се со докторката. Може дознала? Да, секако. Така. Тони нема избор, тоа е тоа. Да, Весна ќе почнеме од Прочитајте вас. го. Да. Во која животна улога најмногу уживате? Многу улоги имате сите. Па да. Морам да кажам во мајка, ама мајка која патува со децата. Браво, Да, браво. комбинација. Да, убава порака и за сите мајки и млади мајки можеби кои што се плашат да патуваат со Да, собствените дечиња. јас препорачувам на сите уште што помали почнете тоа е полесно. Ке се научат побрзо и за сите е поубаво, а патувањето тоа што може да им го даде не може ништо, ни образованието, ни родителите, сите тие искуства, самодовербата која здобиваат и навистина од лично искуство можам да кажам
дека има многу позитивни страни. Да. Тони, пред да го слушнеме вашето прашање и одговор, во која улога вие најмногу живеете? Во која улога? Животна улога. Животна улога. Извинете, но ќе направам дистинкција помеѓу улога и животна обврска. Добро. Да. Нели, глумам само на сцената, Така. а ова другото ми е Кога мора. не ги мешам бидејќи тоа е опасно посебно за актерите. Може да се изгубиш. Јас сум дедо, 2 пати станав татко, 2 пати сопруг. Некои работи, значи очигледно морам по 2 пати да ги правам за да ги научам. Еднаш актер. Најмногу би сакал да се исполнам во улогата на човек. Да. Тоа е И она најтешка. И најтешка. Особено и тоа денес. на обичен човек. Обичен, така е, така. Бидејќи нели луѓето може да се доживуваат како необичен, како фрик, како ваков, како онаков, јас сакам Секој со својата Да, секој перцепција. со својата перцепција или она што јас сум го понудил Така нели е. на крајот на краиштата, а може да има и погрешно читање и погрешна понуда, но на човек емпатичен да помогнам, да ако видам некој, сега јас сум веќе во години, но нели некој постар од мене да му помогнам со кесите, да погурнам некој да му запали колата и Да ги такви разбудиме слични работи. вистинските вредности. Обични, да. Обични, да. Тоа. Докторке, претпоставам вие уживате во улогата на Прашањето тата. на Тоница. Да, Ќе го само кажам, ќе го сакам кажам да го да завршиме продолжам со исто. турнус. Да го продолжам истото прашање, сакам, да. Да не заборавам. Никако. Верувајте, кога кажуваат старите дека внуците повеќе се сакаат од своите деца, Тоа за тоа. додека не ги добивме Калина и Георгина, јас мислам дека тоа е само нешто Мит, нека. мит, дека не е вистина. Меѓутоа старите се што кажале, верувајте, е од искуство, од емпирија, од наследноста, значи тоа е вистина. Да. Не дека не си ги сакаме своите Не, не. деца, Разбира. Нема Меѓутоа- кога влезам се четворица, Не, нема ние сосема внуците само си ги поинако гушкате. нешто надградено, нешто надградено. Меѓутоа, внуците, верувајте, се нешто посебно. Ја посакувам секој да се реализира и као родител и да дочекате сите. Дај Боже. Дај Боже, И фала. како Останете дедо, баба и дедо. и дедо и баба, Да, и да. баба и дедо. Мислам, вие не можете као дедо, Тоа као е баби. смислата. Може се. Децата и внуците ни се најголемото нели богатство и тоа е смислата на живот, да изградиме здрави единки, да ги пораснеме здрави, да се реализираат во својата нели улога и тие да стекнат нешто. Еве гледате, јас кажав, моите деца се во семејната, не ме наследија мене како лекар. Дали ги гледаа сите во наводници проблеми што ја ги имам за време на нели на работата, некако се свртеа кон економијата, Да. кон маркетингот. Но добро си го избрале својот пат. Точно. Ништо не е наметнато и тоа е добро. Љубовта кон маркетингот претежно доминираше кај Била синот поголема, Димитар, да. они ден денес си ги со голема љубов до детали, значи е врзан со таа работа и помош е голема и за како маркетинг менаџер во семејната фирма. Да, се разбира. Само ве молам во интерес на времето да ги слушнеме и вашите прашања и одговори. Тони? Која е најдалечната дестинација на која што сум отишол? Па реално најдалечната дестинација Гевиелија. е Улмија. Тоа е во Шведска. Најсеверната точка на Шведска и од таму на пазарот видовме лапонци. Од земјата на Дедо Мраз. Преубаво. Да. Ова е од Кока-колата, што е. Значи, и не пиеа Кока-кола, овие лапонците. Тоа е најсеверната точка, бевме на некоја турнеја, 45 дена, Данска, Шведска и Германија, односно Германија, Данска и Шведска. 10.000 километри, 5.000 километри беше ова од прилика, од тука, така да тоа ми е нешто најдалеку, а во умот има многу далеку отидено, дури до... Затоа не прашуваме. Докторке, немаме време, но ако може најбрзо да ни го одговорите и вашето прашање. Моето прашање е поврзано до гостино до мене. Да, И ме прашувате кој е најголемиот предизвик во неговата работа. така е. Многу кратко ве молам. Нема поголем предизвик од тоа да се реализира точно во улогата што ја глуми. Така. Глумел македонец, глумел албанец, глумел србин, еве рече се е бугарин ќе глуми. Ром, Турчин. Ром, турчин, идеално, прекрасно, значи секоја чест. Да. Јас сум Македонија во мало. Да, ви благодариме. Се надам дека ви беше убаво и дека убаво ќе ви тргне оваа недела после ова гостување. Веруваме дека е Супер. Исто, ви благодариме на поканата, одлично си победив.